Во Пробиштип годинава ќе се произведат 300.000 акумулатори за вилјушкари. Ова е планот на раководството на фабриката Табмак за оваа година, откако минатата завршила успешно за компанијата. Имено, просечниот промет на компанијата е околу 40 милиони евра, а 98% од произведеното оди на странските пазари. Prošle godine smo već počeli sa Минатата година започнавме со производство на акумулатори за вилјушкари. Сега производството се стабилизираше и оваа година планираме да произведеме 300.000 такви акумулатори. Ова е значаен допринос во зајакнување на капацитетите. Značajni doprinos do povećanju kapaciteta. Ова значи дека бројот на вработени во фабриката и понатаму ќе расте. Во 2012 година во Табмак во Пробиштип работеле 170 луѓе од градот и околните села, а во моментов нивниот број изнесува околу 380. Порастот на бројот на работници и на производство ја направи фабриката лидер и на домашниот пазар. Opet mogu da kažem da smo lokalni Лидери сме во Македонија што се однесува до продажба на акумулатори. Минатата година, заедно со нашите партнери, продадовме 53.000 акумулатори низ цела Македонија. Инаку, минатата година произведовме 1,2 милиони батерии овде во Пробиштип. Baterija tu u Probištipu. Инаку, годишниот капацитет на фабриката во Пробиштип е 1 до 1,5 милиони парчиња, зависно од типот на акумулаторот.